Кога се работи за телевизија, изборот на гледачите од регионот е јасен. Па гледам телевизија Стар. Телевизија Стар ја гледаме стално. Стар. Стар, добра е. Ова нашата телевизија и понатаму ја прави најгледана во регионот. Јас сум многу задоволен од телевизија Старт, затоа што оние локална телевизија и се што треба да чуеш и да разбереш, ќе разбереш преку неа. На пример, има добри емисии. За земјоделие гледам, слушам, убави емисии има. Има емисии за вработување, има емисии нешто да изјавиш или да чуеш на телевизија Старт. Мислам дека најдобро ни беше добро информирање. Јас би пофалил телевизија Старт, од време ја гледам и би ја пофалил сите вработени дека е добро. И сме задоволни. Многу добри информации се дава на телевизија Стар, информативна програма, посебно, значи, од Делчево, богати информации од сите области. Она што граѓаните го кажаа јавно го потврди и статистиката. Според најновите мерења на рейтингот на телевизиите направени за потребите на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиуми, ТВ Стар и ово тромесечие се наметна како најгледана во регионот. 3,2% од анкетираните се изјасниле како редовни гледачи на ТВ Стар, што е двојно повеќе од останатите две регионални телевизии. Најголема гледаност ТВ Стар има во термините за вести, емисиите „Што мисли народот“, „Топ спорт“ и „60 минути во регионот“. Секојдневно се обидуваме да наметнеме актуелни теми кои директно го засегаат населението од источниот регион и драго ми е што граѓаните го прифатија таквиот концепт. Тоа се гледа и по интензитетот на јавувањата во емисијата, а еве сега потврдено и со рейтинзите кои што се објавија. Рейтингот на ТВ Стар е резултат на долгогодишниот имиџ граден врз принципите на вистинитост, навременост и објективност, кои граѓаните ги препознаа уште од првиот момент на емитувањето во етерот. Доверба која трае и до ден денес.